Забрзување на процесот на интеграција на државата и реформи за справување со корупцијата во Охрид почна школата по природно право. СДСМ никако да го реконструира гостителското училиште, велат од ВМРО-ДПМН Охрид. Од СДСМ Охрид со реакција, после неколку децени гостителското училиште се реконструира од темел. Маркетите немаат доволно време да се пристроят. Затварањето треба да биде последна мерка што ќе применат институциите, вели Пешев. Несватената цивилизација во петок повторно на репертуарот. Времето утре сончево со сумерен облачност и температура до 25 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.